Премиерот на Република Македонија Никола Груевски вчера присуствуваше на отварањето на Светското првенство во кикбокс, кое годинава се одржува во Спортскиот центар Борис Трајковски. На Светското првенство во кикбокс, што за прв пат се одржува во Македонија, за медалите ќе се борат 1200 учесници од сите земји во светот. Борбите во Спортскиот центар Борис Трајковски ќе се одржуваат во периодот од 26 до 29 октомври. На 26 и на 27 месецов се квалификациските борби, на 28 е полуфиналето, а финалните мечеви ќе се одржат на 29 октомври. Според организаторот, Кикбоксинг Федерацијата на Македонија, на Мундијалот ќе учествуваат околу 70 земји со преку 1000 натпреварувачи. Македонската репрезентација ќе биде составена од 25 борци кои ќе се обидат да стигнат до еден од медалите. Голема поддршка македонските кикбоксери добија од Агенцијата за млади и спорт. Од Кикбоксинг Федерацијата на Македонија ги повикаа гледачите во што поголем број да дојдат на борбите и да им дадат поддршка на македонските претставници.